пред надпреварот со Академија Пандев, какво е расположението, да те прашам? Па добро е расположението, работиме добро, работиме напорно цела недела и се спремаме за надпреварот. Борец после 4 одиграни кола има 5 бода. Академија Пандев лошо го започна првенството. Мислам дека минатото коло ја забележа првата победа, имаше лош старт. Ова е дуел на две екипи кои оваа сезона целат можеби не кон самиот врв, туку кон местата кои што водат можеби и во Европа, да речеме. Дали ја анализиравте играта на Академија Пандев? Дали е за вас изненадување тоа што лошо почна? Дали можеби сметате дека тоа се силите на струмичкиот правилјаш или пак? Па да, ги анализираме, а и се знаеме доволно, се познаваме. Направивме видеоанализа, ќе работиме напорно за да одиме на победа. Нивните игри нас не залажуваат, они се сепак квалитетен тим, ние добро ги знаеме, но мислиме дека на свој терен ќе одиме на победа и мислам дека победата и трите бода ќе останат во Велес. Од оваа сезона во нивните редови е еден од најопасните напаѓачи во претходните првенства, тоа беше Радевски, човекот кој што е се уште мислам дека најголемиот трансфер во македонскиот фудбал го има направено. Дали оттаму ќе доаѓа најголемата опасност? Да, секако дека ќе доаѓа, но да кажам дека исто Академија Пандев е колективен и добар цел тим, значи они имаат добар колектив. Ние не правиме некоја посебна стратегија за поединци, се спремаме да победиме колективно, се надеваме во тоа и вложуваме сите напори за победа. Ајде да направиме една мала анализа на првите 4 кола, 3 надпревари во гости, 1 на домашен терен и 5 освоени бода. Дали ваков беше планот пред почетокот на сезоната? Дали можеби ви недостасува некој бод? Од денешна гледна точка. Да, вака, морам да кажам дека имавме лош распоред. Во првите 4 кола имавме 3 гостувања, од кои гостуваш на Вардар во Скопје, гостуваш на Шкендија во Тетово и гостуваш во Струга, каде што е можеби и најтешко да се игра. Дома игравме против Ренова, противник кој што е долго време во првата лига, мислам дека го надигравме, дека изигравме многу добро, но нажалост си дадовме автогол. Играта од Скопје во првото коло навистина не израдува. Изигравме навистина добро против Вардар, без разлика што Вардар е во ваква ситуација, Вардар е сепак Вардар. Надпреварот со Струга, мислам дека беше некој мал пат на концентрација, поготово во последните секунди, бидејќи навистина е тешко да се игра во Струга. Надпреварот со Шкендија покажавме дека навистина знаеме да играме и да се носиме и со големи екипи против големи играчи и мислам дека можевме дури и многу повеќе од тој еден бод, но сепак и Шкендија е солиден тим и они има исто своји шанси. Освоивте, да, ако направиме анализа, освоивте 4 бода во два надпревари со двата последни шампиони во македонската прва лига и освоивте уште еден бод кој за малку не беше цел плен против екипата која годинава направи големо изненадување во Европа од македонските. Па нас и тоа не радува, значи ние играме добро против квалитетни екипи и знаеме да се носиме против поквалитетни екипи од нас. Се надевам дека исто и со Академија Пандев ќе биде така, лани одигравме на вистина добро кога ги добивме 1-0. Се надевам дека и оваа недела ќе одиграме на нивото, мислам дека сме и доста подобри од лани, така да мислам дека победата ќе остане во Велес. Морам да кажам анегдотата зошто денеска ти си во улога на оној кој што од стручниот штаб дава изјава, а не е тоа Гораст Михајлов. Гораст е суеверен и тоа не го крие и кажа дека ако после давањето изјава твоја борец победи, понатаму ти ќе бидеш одговорен за давање изјави. Па да, Гораст е суеверен, но да напоменам дека ние сме тим и тоа доста добро се сложуваме. Размислуваме скоро како исто и се надевам дека ќе има победа, ќе има 3 бода, па нека биде и така како што кажал шефот. Темелков, ти благодарам, ви посакувам добар меч и секако 3 бода. Ви благодарам и вас и се надевам и дека 3 бода ќе останат во Велес.